Се огласија денеска од Министерство за здравство. Велат инсулинот во Македонија со уреден рок на употреба. Во врска со пишувањата во дел од македонските медиуми поврзано со наводниот краток рок на употреба на инсулинската терапија, за појаснување на целокупната македонска јавност, а посебно за дополнително информирање на пациентите кои користат инсулинска терапија, би сакале да информираме. Од Министерството велат дека потенцираат дека за сите пациенти кои се на инсулинска терапија постигнуваат и инсулинска терапија која се троши за индивидуални цели и за период од 28 до 30 дена. Одговорно тврдиме дека нема инсулин во Македонија кој е со краток рок. Апелираме и повикуваме доколку пациентите кои се на инсулинска терапија имаат таков доказ да им е издаден инсулин со краток рок, веднаш да реагираат во Министерството за здравство. Инсулинот кој е со рок на траење до 30.9. оваа година е потрошен во месец јули. Од 15.8. веќе се обезбедени и дистрибуираат инсулини со рок на траење од 12 месеци. Секоја серија на овие видови инсулин е регистриран со количина и рок на траење. Децидни се од Министерството за здравство. Истовремено потенцираат дека на 15.8. оваа година Министерството за здравство ја отпочнала постапката за јавна набавка на инсулин, инсулински игли, ленти за мерење на шеќер и инсулински пумпи со потрошен материјал за периодот септември оваа година, септември 2020 година, тврдат од Министерството за здравство.